пациент паднал од болничкиот кревет, а немало кој да го крене цели 2 часа, па помош побарал на 122 во Центарот за управување со кризи. Ова го раскаже директорот Стојанче Ангелов за порталот Сакам да кажам, а доктор Ненад Лазаров повика на одговорност. Секој еден од нас можел да биде во тој кревет. Ова е навистина дно што го прочитав. Паднал од кревет, повреден и неподвижен во болница и морал на брза помош да врти бидејќи 2 часа никој не се појавил да му помогне да не лежи на пот. Дали кој сносил одговорност за ова? Вели Лазаров.